полумаратон на 21 километар, кој што денес ќе се одржи по прв пат во нашиот град низ градските улици. Исто така ќе има и рекреативно трчање на 5 километри, каде што нашите рекреативци ќе ги покажат своите сили, своите знаења и своите упорности. Ќе имаме натпреварувачи околу 200 на број. Освен од Република Македонија, ќе имаме натпреварувачи и од соседните републики од бивша Југославија. Сите заедно денеска ќе покажеме дека сме заедно за спортот, заедно со младите и заедно за напредокот и развојот на нашиот град и на нашата држава. Денес ќе имаме учесници, освен натпреварувачите, ќе имаме и љубители на овој спорт и они поддржувачи на овој спорт. Јас се надевам дека сите заедно ќе го покажете сето свое знаење и сета своја упорност. Општина Прилеп, јас како градоначалник и понатаму ќе ги поддржуваме сите спортови во нашиот град кои што ќе придонесуваат за духот и развојот на спортот во истиот. На организаторите, Атлетско-рекреативниот клуб Лотус од Прилеп, им се заблагодарувам за денешната манифестација и им посакувам уште многу, многу вакви натпревари и оваа манифестација да прерасне и понатаму во меѓународна и редовна традиционална манифестација на нашиот град. На сите спортисти сакам да ви посакам добро здравје, успех, да победат најдобрите. Очекуваме, значи, ете и времето да ни излези во пресрет, но имавме најави за врнежи, за сега ги нема, така да очекуваме да помине добра организација. Доаѓам од Ресен, сум лице со посебни потреби, возам за лица со посебни потреби. Бев во Охрид 32 километри, бев Скопје на Торчек. Голема чест и задоволство е да се биде дел од овај прв прилепски полумаратон. За нас како прилепчани навистина претставува чест да учествуваме на овој настан, бидејќи скоро секој град во Прилеп, во Македонија, тоест, одржува трка од 5 километри, 10, 15, има свои настани. За жал, Прилеп како голем спортски град и спортска младина која што живее во овој град, беше жално што досега не постоеше овој прилепски маратон. Ја поздравуваме иницијативата на атлетскиот клуб Лотус, што реши да го организира овој настан и се надеваме дека ќе прерасне во традиција долги години. Јас трчам повеќе од 5 години и трчам на првиот прилепски маратон. На 5 километри. Скопски го истрчав и сега овај ми е прв овде, Прилеп.